Почитувани граѓани, колеги пратеници, почитувана министерке, овакви измени на законот и овакви реформи не се прават по скратена постапка. Ова ви е грешка. Вие сакате овде на мала врата да протнете едно законско решение кое што теоретски може да има значајно влијание и врз бројот на вработените во јавната администрација и врз буџетот на Република Македонија. И вие овде доаѓате по скратена постапка, бидејќи мислите дека има 140 закони на дневен ред, дека ќе си го протнете ова законско решение, за да отворите простор, предпоставувам имате некои други функционални анализи со партиски предзнак, наместо овие кои што значат професионална и администрација која што е во служба на граѓаните. Правите една голема грешка. Правите неравноправност прво на институциите. Зголемувањето на бројот или можноста за институциите кои што имаат до 30 вработени, да можат со оваа законска измена да вработат 50 вработени, тоа значи зголемување за 70%. Е сега министерке, тој што има вработено 51 вработен, согласно законското решение, може само плюс 5 да вработи. А може има потреба од 10. И зошто ги правите институциите во таква неравноправна положба? Ве праша колегата Сугаревски, каде е таа функционална анализа и каде е таа ваша анализа која што ќе ни покаже дека еве овој закон треба сега да помине по скратена постапка, да може бројот на вработени од 30 да се зголеми на 50 во одредени институции. 70% да го зголемите бројот на вработени, како што пишувате овде, доколку има потреба согласно некоја функционална анализа. Господо министерке, кој ќе прави таа функционална анализа? Дали вие во информатичкото општество, министерството? Дали самата институција ќе се прави функционалната анализа? Кој ќе ја прави? Што му фали на постојното законско решение да со систематизација можат да се предврдат 10% повеќе од бројот на вработените кои што се подполнети со систематизацијата? Или, ако во некоја фирма има 150 вработени, да може со систематизацијата да предвиди уште плюс 15 места за вработување, за да не се јави одредена потреба. Тоа е постојното законско решение. Вие сега не се доволни 10%, требало 70% најнаш да се зголеми можноста за вработување. И сега нас не убедувате дека ние не сме го разбирале овој концепт. Е, како го разбирате вие тоа да го зголемите бројот на вработени од 30 на 50 најнаш? И без при тоа нигде во законот да пишете дека таа функционална анализа ќе објавите на веб страната на Министерството за информатичко општество и администрација. Зошто не сте го пишале тоа во законот? Па да видиме како што зборуваше претходниот колега во Државната комисија за спречување на корупција, која што број помалку од 30 члена, дека можат да се вработат 50 луѓе заради тоа и тоа. И тоа да биде направено заради зголемен обем на работа. Зошто тоа јавно не го објавувате на некоја веб страна, еве на веб страната на Министерството за информатичко општество? И затоа ова законско решение што го предлагате денеска пред пратениците е класичен упат во јавната администрација во Република Македонија. Вие веројатно имате голем број на невработени, предпоставувам најмногу во секторот за спроведување на рамковниот договор, каде што има околу 1500 граѓани кои што се формално вработени, меѓутоа
не се распоредени на работни места, седат дома, взимаат плата и сега мора вештачки да ги зголемувате бројот на работни места во помалите институции, за да може на овие граѓани да им најдете работа, бидејќи веќе од нивна страна има реакција, не сакаат луѓето две години или повеќе да се водат вработени, а да немаат работно место. Тоа не постои во светот. Тоа е измислено само во Република Македонија. Да те примат на работа, да не одиш на работа, ама да взимаш плата. Тоа се 1500 луѓе во секторот за спроведување на рамковниот договор. И тие луѓе нормално ќе си бараат да добијат работно место. Затоа ли го правите ова законско решение? Кажете отворено пред македонската јавност и ќе ве поддржиме, зашто сметаме дека тие луѓе не треба да седат дома, да взимаат плата, да не одат на работа. Зошто криете се зад формулации функционална анализа? Нема функционална анализа. Едноставна е работата. Треба да отвориме работни места за партиски потреби. И крај. Тоа е функционалната анализа со партиски предзнак. Како ќе го направиме тоа? Еве поскратена постапка, ќе оспротнеме законот за јавниот сектор, каде што ќе им дозволиме за 70% да се зголеми бројот на вработени. А постојното законско решение е добро и дава простор за 10% само да се зголеми. Па тоа е, значи, проблемот. Каде тоа вие сте очекувате најнаш да се јави потреба за 20 работни места? Што? Ќе влеземе во Европска Унија, па ќе ни треба повише администрација? Далеку е таа приказна, за жал. Што ќе ни се случи? У која институција? Еве, кажете еден пример, врз база на која сте направиле функционална анализа и сте дошле до заклучок дека треба да предложите ова законско решение. Ама една институција набројте. Една, каде што викате, во таа институција има 30 вработени, треба да се вработат уште 20. Кажете ја, пред македонската јавност, да ја знаеме, за да може да донесеме заклучок што ќе правим. Овака како што сте формулирали, вие, за жал, пред ова собрание на мала врата протнувате едно законско решение кое што не е добро и кое што ги става во неравноправна положба институциите од јавниот сектор. Тие што имаат над 30 вработени, можат само за 10% да го зголемат бројот на вработени, а тие што имаат до 30, за 70% можат да го зголемат. Не е добро. И сега што да се убедуваме? Ке не убедувате во што? Бидејќи имам уште малко време, сакам да ве прашам јавно, кога ќе го објавите регистерот на јавните службеници? Овде во законот се предвидени постојните казни до 1500 евра за службените лица кои што нема да ги пријават вработените согласно систематизацијата. До кога во Република Македонија ќе се чека да се објави регистар на јавни службеници? За да знаат граѓаните, веројатно имаме потреба и сите ние, колку луѓе се вработени во јавниот и државниот сектор. Предходниот министер даваше рокови, ако не се лажам, дека во месец март минатата година ќе го имаме регистерот. Еве, помина една година, вие уште не сте го објавили. Вие сте сега нов министер. Еве, дали сте се запознале со постојната проблематика, до каде е работата и кога ја планирате и дали планирате да го објавите регистерот на јавни службеници во јавната и државната администрација во Република Македонија. Да не спекулираме со бројки. Дали се 120, дали се 130, дали се 150, дали се 160.000 вработени во јавниот сектор. При тоа мислам на вработени и на државно ниво, и на локално ниво. Тоа е одговорноста на вашето министерство. А иначе, ова законско решение, овака како што е предложено, ние нема да го поддржиме, затоа што не е
доволно објаснето и не се базира на релевантни податоци врз основа на кои што ќе можеме да донесеме правилна одлука. Благодарам.